Читаме од Евангелие по Јован 3 глава, исто како што Мојсей ја подигна бронзената змија во пустината, така ќе мора и јас, синот човечки, да бидам подигнат. Тогаш секој што ќе поверува во мене ќе се здобие со вечен живот. Мојсей ги изведе израелците од робството од Египет, каде што беа под робство на фараонот. Израелците патуваат низ пустината и тие во самото патување низ пустината започнуваат да се жалат за маната што Бог ја дава, Бог ги снабдува, тоа е леп од небото, значи им дава храна за да се наситат, ги нахранува, а тие велат ја мразиме оваа бедна храна. Како казна за нивната неблагодарност, Бог испраќа отровни змии меѓу нив и многу израелци почнуваат да умираат од каснувањето на отровните змии. Така тие доаѓаат потоа кај Мојсей и му признаваат дека сгрешиле, велат ние сгрешивме, кога зборувавме против Господ и против тебе, и потоа го молат тој да се моли на Господ за да ги тргне змиите. Бог им простува на луѓето и му вели на Мојсей да направи бронзена змија и да ја стави на столб или на стап да виси. Бог ветува секој што е каснат од змија може да го погледне столбот, односно да ја погледне бронзената змија која што виси на столбот и да живее. Признавањето на гревот и одговорот кон надежната вера кон Бога, гледајќи кон средството што Бог го обезбедува за избавување, беше начинот на кој што израелците всушност можеа да се спасат од физичка смрт во овој случај. Исус му кажува на Никодим во разговорот дека истото ќе биде извршено во многу поголеми размери во духовното подречје кога тој ќе биде подигнат на крстот. Значи секој што искрено ќе зажали за начинот на кој што не го послушал Господ и го навредил Бога и кој што со надеж верува во смртта на Исус на крстот распнат заради него, тој човек, таквиот човек ќе биде спасен и ќе му се даде шанса да живее однова. Како што израелците требаше со надежна вера да се потпрат на Божјата промисла за нивно избавување од каснатото од змијата, така и на Никодим, но и на секој човек му е кажано дека треба да погледне со надежна вера во Божјата промисла за спасение, за избавување преку Исусовата смрт на крстот. Исус дојде на овој свет затоа што смртоносниот змиски отров минува низ нашите вени. Тој отров се вика грев. Адам и Ева, нашите први родители, беа каснати од змија, односно затруени од змијата која што беше сатаната и ги прелажа и соодветно тие сгрешија. И отровот кој што ги затру беше гревот. Како израелците во пустината, Бог милостливо ја обезбеди секоја потреба на Адам и Ева во рајската градина. Проблемот е поврзан со гревот. Тој грев е отров кој што е смртоносен и убива. Но Бог не помилува. Веднаш откако Адам и Ева сгрешиле, Бог ветил спасител кој ќе ја згази или здроби или скрши главата на змијата, поништувајќи ги смртоносните последици од гревот, додека тој самиот би бил каснат. Овој спасител всушност е Јешуа, односно Исус, Синот Божји, кој што беше распнат на крстот, односно подигнат на столб, на крст. И кога Мојсей ја подигне змијата во пустината, всушност го крена она што го уби народот. Бог објавуваше: гледај, она што те убиваше, сега виси на столб. Ги отфрлив змијата и незиниот отров. Го отфрлив твојот грев. Погледни ја сега змијата како е распната, како е обесена на столбот. Погледни со вера и живеј. И всушност Исус е како бронзената змија. Тој е полн со благодат и вистина и стана она кое што нас не убиваше. Во 2 Коринтијаните, во 5 глава 21 стих, апостолот Павле изјавува: зашто оној кој не знаеше за грев, Бог за нас го направи грев, та преку него да станеме праведност Божја. Значи Исус всушност беше каснат од змија. Зошто? Заради нас. Тој всушност стана наш грев на крстот. Гревот што ние го наследивме, гревовите што ги направивме и гревовите што ќе ги направиме, сето тоа висеше на столбот на крстот во Исусовата личност. Затоа секој тоа треба да го види. Гревот што те убива виси на столбот на крстот. Исус стана грев наместо нас и ја искуси казната што следуваше за нашите гревови. Тој стана проклетство за ние преку него да бидеме благословени. Тој претрпе отфрленост од Бога затоа што веќе се идентификуваше со нашиот грев. Бог го отфрли всушност твојот грев и затоа е потребно да гледаш кон Исус со вера и да живееш ослободен од гревот и последиците на гревот заради Исусовото дело на крстот.